Од 28 до 30 јули во Турција ќе се одржи Светското првенство во борење за кадети. Од Македонија ќе се натпреваруваат тројца борачи од боречките клубови Балканец, Бучим и од Лирија, истакна Дејан Богданов, претседател на Боречката федерација. Започнува Светското првенство, значи ќе учествуваат тројца натпреварувачи и еден тренер кој ќе патува со екипата. Таму ќе патуваат Стефан Стојков од Балканец, Илија Атанасов од боречкиот клуб Бучим и Омер Мемети од боречкиот клуб Лирија. Екипата ќе ја води Горан Атанасов, кој е од боречкиот клуб од Бучим, а можно е и да се преклучи еден тренер од боречкиот клуб на Балканец. До крајот на годината Боречката федерација ќе има доста активности, а најголемиот акцент ќе биде ставен на Светското првенство за сениори во Белград. Тренер на репрезентацијата од Штип е Данов Бобан, кој еден од сега ја прави селекцијата на спортисти кои би патувале и мислам дека таму кај ќе издвоиме добар пласман за да можеме да имаме олимписка норма. За прв пат после толку време, не знам, после 15-20 години, дека ќе се учествува со полн состав.